13 лица, от кои 11 трногорски државјани и 2 македонски, се повредени при масовната тепачка на набивач на будуќност од Подгорица и Шкендија од Тетов, што денес околу 12 часот и 30 минути се случила во местноста Светковски мост помеѓу Мавровската кривина и превод Страж. Веднаш по инцидентот, двата трногорски автобуси заедно со навивачите биле донесени пред гостиварската болница. Двајца трногорски навивачи, по добиената лекарска помош поради сериозноста на повредите, биле препратени во ургентниот центар во Скопје, каде се во животна опасност и биле компјутерски снимани, пошто ќе се знае на кои клиники ќе бидат задржани за лекување. Останатите 9 полесно повредени лекарска помош добиле во гостиварската болница. Двајца беа со потешки повреди, значи едниот беше во предел на глава, значи беше шиен тука во ургентен центар, му беше дадена првата помош и после беше испратен на клиника во Скопје за понатамошни исследувања. Исто така и еден беше повреден во предел на грбот, наводно дека е повреден со камења и тој беше во потешка состојба и беше испратен на клиники во Скопје. А 9 други повредени, значи со помали повреди по лицето и по трупот, сите прегледани во ургентен центар во Гостивар, им е дадена првата помош и после се пуштени на домашно лекување. Двајцата набивачи на Шкендија лекарска помош побарале во болницата во Кичево. Според полициските информации, тепачката дошла откако еден од околу 10 автобуси со набивачи на Шкендија, кој оделе на фудбалскиот натпревар во Кичево, застанал на патот. А од спротивната страна наишле двата автобуси што носеле навивачи од Будуќност на вечерашниот женски ракометен надпревар со Вардар во Скопје. Навивачите на Шкендија започнале да фрлаат со камења по автобусите, кои застанале и од нив излегле црногорските навивачи, пошто започнала масовна пресметка на двете групи, во која биле користени камења и други предмети. Полицијата презема мерки за идентификување на учесниците во тепачката и расчистување на целиот случај, што засега се води како насилство.